Добар дел од сведуците кои планирав да ги сослушам, ги сослушав. Оваа недела тече распитот на обвинетите. Следната недела веројатно ќе се договорам со одбраната да извршат увид во доказите, а исто така ќе видам ако треба уште некој сведок да се сослуша, пошто ќе ја привршувам веќе истрагата. Јас лично очекувам до крајот на мај најкасно да биде подигнато обвинение.